Съсечени се 2-3 села од Община Ранковце, Пъквище, Станча, Герман и Криви Камен. Веќе 2-3 дена, че патот не е проводен. Се работи за регионалниот пат село Ранковце, Герман, кој го одржува Македонија пат. Луѓето правеа напори, додуше пред 2 дена, пробаа да го пробијат, не може, стана дефект машината. Па бараме помош, бидејќи школа работи, от Смолетка има веќе таму, бараме помош да се прочисти патот. Да можат и луѓе, веќе има и овување, дека има и луѓе со здравствени проблеми. И струја нема исто така 2-3 дена во тие села горе планински.